Почитувани гледачи, добар ден и добре дојдовте во уште едно ново издание на емисијата Второ мислење. До сега сме зборувале неколку пати на тема алергии, меѓутоа повторно направивме оваа емисија, бидејќи сега е периодот каде што се случува она и каде што се појавува она пролетна алергија. Останете со нас. Како што споменав на самиот почеток, денешната емисија посветуваме на алергиите. Ја кажав нели, нормално и причината, а причината е поради тоа што во овој период од годината се случуваат и се појавуваат оние пролетни алергии. За таа цел со мене во студиото е доктор Камелија Бушлетик, специјалист интернист и субспециалист по пулмоалергологија. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро. Денеска ќе зборуваме на доста важна тема затоа што се поголем е бројот на лица кои што ете имаат некоја алергија. Меѓутоа сега оној период како што споменав на пролетните алергии. Кажете ми пред да начнеме односно кои се симптомите и кои се причините за појава на алергијата, што е всушност алергија? Алергија е кога нашиот имунолошки систем е комплетно збунет и не може да ги препознае субстанците кои што нормално не се опасни по нас. И како резултат на таа збрканост која му се јавува, он поленскиот прав или значи домашната прашина, односно паразитите кои што живеат во неза, така наречени дерматофагоиди, понатаму некои лекови, хранливи продукти, не ги препознава и поради тоа што не ги препознава, реагира со соодветен имунолошки одговор, кој што доведува до појава на алергија, која во основа представува една воспалителна реакција, малце поразлична од она која што се јавува кога сме, например, болни од некоја бактериска инфекција или вирус, меѓутоа сепак во основа едно воспаление. Така. Кажете ми, Евен, кои се всушност причините и ризик факторите за појава на алергија? Па, причините се најразновидни, значи една од основните работи е генетската предиспонираност, која што може да ја наследиме до трето колено. Понатаму начинот на кој што живееме, што се храниме, дали доволно внесуваме антиоксиданци, значи витамини, разни масни и есенцијални киселини во исхраната. Понатаму е многу битно околината. Значи, се повеќе ова загадување на околината врши трансформација на значи, една посебна група на гени, кои што вршат контрола на гените кои што ние ги носиме и како резултат на тоа, иако не се они трансформирани, ја зголемуваат можноста да ние или наредните три генерации наши добијат алергија. Така да се работи за една многу комплексна состојба, која што доведува да последните 50 години ние имаме една епидемија од алергиски заболувања. И многу е битно и да се знае дека овој стерилен начин на живење, каде што комплетно стерилно се припрема храната, понатаму многу големото користење на антибиотска терапија, особено во дечијата возраст, и јас големува можноста да понатаму ние во животот бидеме склони према одредено алергиско заболување. Така. Кажете ми, честопати се случува во текот на животот, да речеме, некој лица немало алергија, па во текот на животот да му се појави во одреден период од животот. Која е причината за тоа? Зашто е тоа, например, бидејќи кај други лица се појавува со самото раѓање? Па, за алергија нема возраст. Може да се јави на било која возраст, иако почесто е во значи, дечијата возраст и зависи на што. Например, во дечијата возраст се најчести алергијата на храна, понатаму во тинејджерската возраст започнуваат појавувањето на овие алергии на полени, а понатаму во животот се мешаат овие работи или се јавуваат разни манифестации како што е една астма или пак уртикарија, тоа се помените кога алергиски не реагира кожата. И тоа кога се појавуваат, има едно необјаснето правило што се уште не е разјаснето во медицината, а тоа е да ако имаме едно сме носители на гени кои што ни прават една склоност према алергија, после некоја појака инфекција или стресна состојба се појавува алергијата. Така да буквално нема возраст во која што не може она да се јави. Така.
А кажете ми, кои се, бидеќи би сакала малко да позборуваме за овие пролетни алергии, затоа што се доста чисти и се почесто луѓето се жалат на такви симптоми кои што наликуваат на пролетна алергија. Кажете ми, постои ли некоја конкретна причина зашто е толку зголемен бројот на пролетна алергија, односно на поленова алергија? Па, прво, ретко веќе може да најдеме човек кој што во својот генетски систем не носи некој ген од предходното поколение за некој тип на алергија. Но гените во предиспонирањето према алергијата учествуваат негде 30 до 40%. Има еден интересен податок да ако само гените се причина за зголемената појава на алергијата, тогаш би ни требале најмалце 100 години да они се пренесат на поколенијата и да ваква една епидемија имаме од алергија. Што значи не се само гените предиспозиција, голема предиспонираност ни прави и големото загадување и високата концентрација на алергени во воздухот. Например, сега ова што ме прешувате за полените, пошто сега пролета е врзана со поленските алергии повеќе, е, например, познато дека кога живеете во загадена градска средина, полените се дупло повеќе изразени отколку ако живеете негде на периферија и во еден ист град, затоа што растенијата поблиску до раскрсниците продуцираат повеќе полен. Самото загадување исто така еден од факторите, бидејќи доведува тие дизел честици, P10, па и двојката, доведуваат до едно оштетување на слузницата на носот и целиот респираторен горен тракт. И кога немате една здрава слузница, поради оштетувањата кои што ги носат овие сами материи од загадувачите, по-лесно продираат алергените, бидејќи како што е кожата од надвор, како што е слузницата на дигестивниот тракт, така и слузницата на респираторниот тракт е една заштита и од самите субстанци. И кога она е оштетена, тогаш полесно они продираат и ја стимулираат кај генетски предиспонираните луѓе, па и непредиспонираните, појавата на една алергиска воспалителна реакција. Во овој период се полените. Полените започнуваат прво од дрвјата. Негде на крај на февруар веќе се јавуваат првите поленски алергии на дрва, а како доаѓа пролета од мај месец кај нас веќе започнуваат и алергиите на трева, кои што траат негде од прилика до почетокот на август, кога продолжуваат полените на коровите, што значи од февруар па до октомври се овие поленски алергии, што зависи и од тоа каква ни е прогнозата временска. Ако зимото ни било ладно, тогаш поодложени се, ако било топло, тогаш дрвјата можат да почнат некој пат и порано. Така. Кажете ми, кои се симптомите на алергија најчесто? Зависи кој орган е зафат. Добре. Ако се тоа слузницата на очите, значи ќе бидат очите со едно солзење, печење, чешање на очите, дури и болка, која што е повеќе изразена на сонце. Ако се и за црвенување, значи кога ги видите крв црвени двете очи, тогаш покрај овие други симптоми покажува на една можност дека тој човек има алергија. Ако е слузницата на носот, тогаш оди со кивање, чешање, кивањата се во напади, по 10 и повеќе можат да бидат, и затнување на носот, и им тече постојано носот. И затоа ова поленска грузница некој пат ја викаат и high fever, значи треска врзана со полен, бидејќи во почетокот, ако е прва година на појавување, може да се измеша и со една настинка, бидејќи се поклопува периодот со настинките во оној прелазен период на пролета. Ако се работи за грлото, значи слузницата, оди со чешање, чувство на стегање во грлото. Ако се горните дишни патишта, може да се јави една алергиска кашлица, а да се избегнат овие симптоми од очите и од носот. Кожата реагира со зацрвенување, чувство на пицкање, на чишање, поготово на оние делови кои што се без облека и кои што се директно изложени на самите алергени. По однос на дигестивниот тракт, тоа е една друга приказна, да, каде што може би треба да не зборуваме. Да. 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 Да.
Кажете ми, можат ли овие симптоми кои што да се кај некои лице, повеќе симптоми од овие што ги набравте, да речеме, еве кашлањето, или грлото да го чеша или носот, дали можат повеќе симптоми да се појават кај едно лице или може да биде конкретно само еден симптом? Па, се јавуваат обично повеќе, може да бидат изолирани на еден орган, значи од горниве респираторни патишта, но познато е, за нас има една теорија арија, се вика дека тоа една цевка е дишниот систем и ако се јави алергија на горните дишни патишта, тогаш ретко не се јавуваат тегоби со тек на време и на долните дишни патишта, пошто се вика од носот до малите дишни патишта. Појавата може да биде на сите горни респираторни патишта, со тоа што кај луѓе кои што имаат алергија на респираторните патишта, почесто страдаат и од синузити. И синусите се зафатени во смисла заради тој оток, секреција поизразена, па почесто се јавуваат и воспалителни промени и на нив. Така. Честопати ве спомнавте предмалку дека во овој период кога е пролета, ако првпат се појави алергија, доста често се случува лицата да ја помешаат со настинка. Како може да се направи таа разлика од настинка до алергија? Претпоставувам дека тоа најубаво се прави со дијагноза, со добра дијагноза. Па, од прва година на појавување на алергијата, ретко кој се усвестил дека се работи за алергија. Проблемот е што се тие сезонски јавуваат и после завршување на сезоната, која што за некој пациент може да биде и само две недели, исчезнуваат симптомите. Во првата година, ако овие симптоми траат подолго од 10 дена, значи на чешање, кивање, може да се јави главоболка, солзење на очите и ова, ако траат подолго од 7 до 10 дена, тоа веќе не е една обична настенка. Но ако истите се повторуваат отприлика во истиот временски период, две години или повеќе, ете тогаш веќе треба да биде аларм дека не се работи за настинка, туку ви се случува нешто друго, што може да почне како една само алергиска локална манифестација, но ако се остави долго време да перзистира, на жалост може да заврши и со други заболувања, како што е, например, и астмата. Така. Кажете ми, како се диагностицираат алергиите најдобро? Па најдобро е кај лекар. Лекар кој што е затоа специјалист и субспецијалист. На жалост денеска ние сите сакаме да си бидеме лекари за сами себе си. Најдобро се поставува што секој прво треба да се слуша убаво пациентот, што се неговите тегоби. Понатаму се приоѓа кон направање на кожни алерголошки тестови, кои што ни покажуваат една осетливост на пациентот према дадени алергени, но јас секоја година, како пролета, така и јас повторувам дека позитивен кожен тест не мора секој пат да значи алергија. Тој значи една хиперсензитивност, значи осетливост, дека нашиот организам е осетлив на даден алерген, а за да истиот го прогласиме за алергија, секој пат пациентот треба да има симптоми. Понатаму, ако пациентот има кожни промени или има страф од буцкање, поготово тоа за децата се работи, можат да се направат тестови од крв, кои што ни покажуваат зашто постои преосетливост и една реакција на нашиот организам према соодветни материи, но повторно истите мора да се врзат со симптоматологијата. Тоа е еден почетна, значи работа што се прави, се има уште една работа што ние не може да направиме кожни тестови за сите алергени. Така. Познати се најмалце 800 алергени, а се прават тестирања за оние кои што се најчести, зборам за аеро или прехранбени алергени, и ако и добиените тестови се негативни, а пациентот ви дава симптоми кои што се убедливи за една алергија, тогаш може да се изработат и други параметри, како што е еден тотален имуноглобулин Е,
малце да појаснам, имуноглобулин Е е имуноглобулин кој што е покачен кај алергиите. И ако е неговото ниво над дозволената горна граница, најверојатно пациентот има алергија на некоја субстанца која што после ние мора да ја бараме. Во смисла што значи тоа барање, на пациентот му се кажува да води дневник. Добро. Кога се јавуваат теговите, што користал, што бидејќи познати се голем број на алергии кон хемиски средства, што користал дома, што јадел, не само во истиот ден, туку и два дена предходно. И потоа ги гледаме овие дневници и гледаме што кога пациентот покажува како алергиска манифестација, што правил дента или предходните денови, за да може да најдеме што се повторува и да се посомневаме што би можел да биде причинителот за тоа. Така. Кажете ми, еве, од како ќе се диагностицира, да речеме, алергијата, бидејќи секогаш, како што спомнавте, не може точно да се предпостави за каков алерген, односно за кој алерген станува збор, затоа што, како што рековте, ги немате, нели, нема направено се уште истражување на сите оние алергени кои што би можеле да постојат. Каква терапија се дава затоа што алергијата всушност не може да се излекува? Каква терапија следува? Лекувањето на алергиите се на три начини прави. Прво, ако се работи за химикалија, се кажува на пациентот да не користи таа химикалија и да го избегнува секој можен контакт со неа. Проблемот во ова фаза, во овој тип на лекување, е голем ако се работи за аероалергени, бидејќи тие се околу нас. Но сепак на пациентот му се препорачува да во периодите кога е неговата алергија да не излегува надвор кога има сонце. Се знае дека во период кога е сонцето, кога е денот, тогаш се ослободува поленот, особено многу во утринските часови, па негде од 10 саат до 6-7 додека не зајде сонцето, да не мора кога, значи не мора тогаш да не биде надвор. По однос на лекувањето се дели на симптоматско лекување и на имунотерапија. Симптоматското лекување да се даваат лекови кои што ги остренуваат симптомите, значи ако ви тече носот да не тече, ако кивате да биде помалца, и тука се неколку групи на лекови кои што се даваат во зависност од тоа кој орган доминира. Давањето на антихистаминици. Хистаминот е една субстанца која што се лачи во организмот кога имаме алергиска реакција и која доведува до најголем број на симптоми врзани со алергија. Примање на такви таблети еднаш на ден. Ако е носот во прашање, тогаш се даваат носни пумпици кои што содржат кортикостероиди, лекови кои што исто ја контролираат алергиската реакција. Понатаму давањето на антилеукотриени, кои што се други медиатори леукотриените во самата алергија, и стабилизатори на мембраната на мастоцитите, клетки кои што учествуваат во алергиската реакција. Но кога се работи за ова симптоматска терапија, она трае се до оној момент додека е действото на лекот. Значи, не може да очекуваат пациентите дека давањето на таблетките ќе им го реши проблемот со алергијата. Алергијата останува, се купираат симптомите со време таењето на самиот лек. Кога ќе престане действото на лекот, симптомите повторно ќе се јават. Единствено нешто кое што може да ни ја смени, да ни го смени природниот тек на алергијата, е таа имунотерапија. Имунотерапијата всушност е десензибилизацијата или популарно меѓу пациентите ја викаат вакцина. Се работи за примање на она што сте алергични, пред се за аероалергените се работи, се дава во мали концентрации и по полека се активираат неколку механизми кои понатаму можат да ве направат толерантни кон дадениот алерген. Што значи, нема да вие ја изгубите доживотно алергијата, туку истата се намалува или комплетно се губи во еден определен временски период, додека ја примате имунотерапијата и се дава
сега уште 4 години најмалце период во кој што вашата алергија ќе биде ставена под контрола, односно и вие ќе доаѓате ако сте на трева повторно во контакт со тревата, но ќе го толерирате поланот од трева. Предноста од имунотерапијата е во тоа што нема да се јави алергија кон други материи, бидејќи луѓето кои што имаат една топична конституција, што значи склонност према алергии, они со тек на годините стануваат алергични на повеќе работи. Ние тоа го викаме полисензибилизирани стануваат. Се додека примате имунотерапијата и во периодот од 4 или повеќе години, што е индивидуално, нема да се јави алергија на други работи и уште една многу битна работа, нема да добиете астма. Бидејќи е познато дека една четвртина на пациенти со тек на годините, поготово ако не воделе сметки и не превземале нешто за својата алергија, завршуваат и со алергиска астма. Така. Кажете ми за овие вакцини кои што предмалку ги спомнавте, кога всушност треба да се примат, колку време пред почетокот на симптомите? Имунотерапијата се договара, бидејќи да се започне негде од крај на септември или почеток на октомври, ако се алергенот се пулените. Кога е пуленската сезона, не смееме да почнеме за прв пат со имунотерапијата. Имунотерапијата за домашната прашина, например, она, бидејќи тоа е целогодишна алергија, она може да се почне во било кој период од годината. Но кога се работи за пулените, тука многу внимаваме. И се прави кога е завршена сезоната. Значи, најкасно септември, почеток на октомври, давањето на имунотерапијата оди негда 11 до 12 недели еднаш неделно, доаѓа пациентот и подкожно прима така наречена вакцина, додека не се постигне соодветна доза на одржавање. По полека, значи, се зголемува концентрацијата на алергенот. Кога ќе се постигне доза на одржавање, тогаш пациентот почнува да доаѓа еднаш месечно. Од првото еднаш месечно примање на имунотерапија, најмалце се оди 3 години до 5 години еднаш месечно, што зависи од тоа каква е тежината на алергијата кај пациентот или за каков тип на алергија се работи, бидејќи кај луѓе кои што се алергични на пчела, на оса, кај нив е обавезно 5 годишно одржавање и примање нови дози на одржавање за алергијата. Доктор Бушлетик, ви благодарам што прифативте да биете дел од емисијата Второ мислење. Голема е темата за алергии, како што спомнавте, значи има многу што да се зборува и се надам дека повторно ќе ни дојдете, па ќе можеме да зборуваме и нешто повеќе и на некоја друга тема исто поврзана со алергиите. Ви благодарам и на вас и големо задоволство ми е бидејќи некако ова емисија се вклопува со она што и во светот во моментот се работи. BBC од 20 април цела недела има е посветена на алергиите, бидејќи алергијата е огромен проблем и во Велика Британија и медиумите како вашиот, така и овие меѓународните се многу активно вклучени во сито тоа, бидејќи колку и да мислиме дека алергиите не се опасни, оние и такако знаат да го загорчаат животот на оние кои што ја имаат. Благодарам. Вие, почитувани гледачи, останете со емисијата Второ мислење, во продолжение погледнете и ги останатите содржани.